неколку години што беше прилично тешка за сите нас, едноставно многу работи се променија и сѐ уште сме далеку од нормален живот. Меѓутоа, од друга страна, оваа година, барем за мене, беше прилично исполнета со творештво. Ми се објавија два романи и бев прилично преокупиран со тоа. Во овие услови улогата на книгата беше особено важна, бидејќи човек, кога е изолиран, сепак сѐ уште се обидува да најде некој начин да побегне од она што е помалку сурова реалност и изолираност. И еден од тие начини, се разбира, е и да се отвори книга и да се побегне во некој свет, да се отпатува некаде. Човек може да најде нешто интересно што ќе го преокупира во моменти на изолација. Не би можел да одвојам некој наслов. Има повеќе книги, се разбира, меѓутоа интересно е во мојот случај барем тоа што токму во оваа година на некој начин ја открив Арс Ламина и се запознав со повеќе наслови што се достапни таму. Меѓутоа имам намера при следното доаѓање во Македонија да ги набавам објавените книги во едицијата Пегас. Патем речено, оваа година бев прилично преокупиран со пишувањето на мојот роман „Мртвите знаат најдобро“, кој што беше добитник на наградата Пегас за 2020 година. И на тој начин бев преокупиран повеќе со таа книга. Многу желби, се разбира, првенствено добро здравје, отварање на границите, враќање на животот во нормала, можност за патување и, се разбира, тука првенствено мислам на повторна посета на Македонија, нови пријателства, светот и љубов, треба да се види што е можно повеќе.